По обраќањето на генералниот секретар на Обединетите нации Бан Ки Мун во Грција и неговата изјава: „За мене беше задоволство да се види динамизирањето на преговорите меѓу Грција и ФИРОМ. Сега дојде време да се реши проблемот“, беше употребена кратенка која ги навредува македонските чувства. Според сите меѓународни правни акти, Македонија во Обединетите нации е примена под привремената референца поранешна Југословенска Република Македонија и Ки Мун мораше во Грција да го изговори ова име, кога веќе го изговори името на државата домаќин. Ова е само една од забелешките која ја нотира македонската дијаспора преку Меѓународниот македонски комитет за човекови права и Австралискиот комитет за човекови права. Тие уште еднаш јавно прашаа зошто Македонија преговара. Која е поентата на разговорите кога Македонија ја имаат признато 131 држава во светот? Тие уште еднаш јавно повикаа да се прекинат преговорите, да се стави крај на разговорите. За двете организации, Македонија со самото тоа што преговара, придонела премногу во спорот. Меѓународниот македонски комитет за човекови права и Австралискиот комитет за човекови права уште еднаш повторија дека тие даваат целосна поддршка за прекин на преговорите со Грција и Македонија да продолжи по патот на светско интегрирање.